Почитувани гледачи, добар ден. Следите неделно интервју на Радио Слободна Европа. Наш денешен гостин е председателот на Синдикатот за образование, наука и култура, господинот Јаким Неделков. Господине Неделков, Комисијата за заразни болести во овој момент не препорачува промена на моделот на настава во училиштата, со што согласно последните податоци, степенот на заразност од COVID-19 се намалил за 40% од почетокот на учебната година. Каков е ставот на просветните работници? Па пред се ние немаме нити причина, нити право да се сомневаме во компетентноста на Комисијата за заразни болести и ги почитуваме нивните предлози, односно одлуки кои што ги доставуваат до владата во однос на безбедноста и здравието на вработените во училиштата и секако и за учениците. Пред се нашиот став е да се изнајдуваат решенија кои што ќе бидат погодни и за учениците и за вработените во училиштата со најмал ризик во однос на заболување, односно ширење на вирусот. Од таа причина можеме да коментираме и за мерките кои што ги предлага Комисијата за заразни болести, а Министерството за образование преку владата ги прифаќа, колку се тие издржани и колку се лесни или тешки за спроведување. Ги знаеме протоколите кои се пропишани, тој документ е јавен, го има сите училишта, се спроведува во најголем дел на училиштата, односно се спроведува онолку колку што е воопшто возможно. Мерките ќе ги искоментираме, но сега ве прашувам конкретно кој е вашиот став? Има потреба или нема потреба од промена на наставниот модел? Генерално мнозинството од просветни работници сакаат, како и родителите, сакаат наставата да се изведува со физичко присуство. Тоа е добро за сите, за родители, за ученици, за наставници од многу аспекти и доволно беше елаборирано во јавноста и навистина во тој поглед сите се согласуваме. Меѓутоа, ваква изведување на настава со ваков модел на физичко присуство е многу напорен и за учениците и за наставниците. Само еден пример ќе кажам во однос на што е тоа напорно. Прво, носење на маска повеќе часови во текот на денот, непрекинато е навистина нешто е само напорно, сметам дека е и штетно. Од аспект на тоа што учениците со самото влегување во училиште до излегување од училиштето ги носат маските, меѓутоа да не заборавиме дека и наставниците исто толку време поминуваат под маска. Една или две маски дури веќе некои наставници носат, што е исклучително тешко за изведување на настава, за дишење на квалитетен воздух, без разлика дали се проветрува средината, училницата или не. Наставниците и учениците издишуваат јаглерод диоксид и истиот јаглерод диоксид повторно го дишат во своите гради, односно бели дробови. Дали тоа значи дека се согласувате со барањата со кои што неодамна настапи и наставничкиот пленум за потребата од кратење на часовите од 40 на 30 минути и сметате ли дека тоа ќе промени нешто во моменталната слика со оглед на тоа што барем засега наставата продолжува со физичко присуство? Значи, во самиот почеток на учебната година, после првата недела, констатиравме и баравме до Министерството за образование да направи измена во овој дел. Значи, 7 септември се обративме до МОН и рековме дека ваквиот начин изведување настава е штетен, напорен е и дека предлагаме да се скратат часовите на 30 минути, на сметка на тоа да се зголемат одморите кои што ќе дозволуваат не само да се отиде во тоалет, него и да се излезе во училишниот двор, навистина белите дробови да се наполнат со свеж воздух, со кислород и повторно учениците да се вратат на настава. Тоа би било леснително и за наставниците и за учениците. Господине Неделков, го споменавме протоколот за заштита од COVID-19 во училиштата. Кои се вашите информации од терен? Дали се почитуваат овие протоколи во сите училишта низ земјава? Се почитуваат, би рекол, секаде онамо каде што постојат услови за тоа. Почнувајќи од скалесто влегување на учениците во училиштата, скалести одмори, два или повеќе влеза и излеза и така натака, тоалетите исто се користат скалесто,
Значи во тој дел се почитува онолку колку што може. Има проблем со обезбедување на редарска служба, која што ќе треба да биде од редот на училиштето, значи навистина треба според протоколите 15-20 редари за, се разбира во зависност од големината и бројот на големината на училиштето и бројот на паралелки и ученици. Во последниот период има доста реакции од родители на четвртооделенци кои што годинава од овој септември почнаа да учат според новата образовна реформа која што подразбира дигитализација, односно учење од дигитални учебници. Како се спроведува оваа настава во училиштата, односно кои се проблемите со кои што се соочуваат наставниците кои допираат до вас? И дали во овој момент има доволно таблети во училиштата или доволно смарт табли за безпрекорна реализација на овој проблем? Затоа што Министерката за образование тврди дека таму каде што нема таблети, учениците можат да побараат од училиштата. Дефинитивно нема секаде и дефинитивно не се сите училишта опремени со смарт табли, опремени со дигитални помагала, со лаптопи, со смарт телефони или смартфони. Од таа причина, навистина, мора многу пореално да се пристапи кон овој проблем. Значи, Министерството за образование излага со информации дека има обезбедено 10.000, ако не се лажам, беше бројката на електронски уреди кои што ќе им помагаат на учениците, односно ќе бидат поделени по училиштата. Информација беше дека 1/3 се поделени, 2/3 од овие уреди не се поделени. Сега прашањето е од која причина не се делат, имајќи податоци дека во најголемиот дел на училишта во Република Македонија, особено во четврто оделение, каде што дигитализацијата е веќе почната од оваа година, немаме испратено електронски уреди, односно немаат учениците добиени и веќе тука е многу сериозно прашањето дали податоците од Министерството за образование се вистинити. Сепак и локалната самоуправа има надлежности во овој дел на образованието. Локалната самоуправа мора да соработува со МОН. Евентуалните проблеми кои што ги има за реализација на наставата, мораат овие институции да го надминат овој проблем. Факт е дека дел од училиштата во земјата се наоѓаат во многу лоша состојба. Значи, нема елементарни хигиенски услови за работа, не достигаат материјали за работа на час, нагледни средства, родителите сами купуваат дел од потребниот прибор за работа. Што вие како СОНК превземате за да ја промените оваа слика? Од аспект на организација која што пред се има надлежности за заштита и напредување на правата на работниците, ние делуваме во тој правец. Ние многу внимателно излагаме во јавноста со изјави кои што ќе бидат генерални во однос на образованието, во однос на правата на учениците за бесплатно школување, за проблеми кои што ги имаат и родителите и учениците, значи многу сме внимателни во тој дел бидејќи немаме таква надлежност. Сега ние во разговор со нашите колеги во овој дел разговараме и им даваме сугестии на паствија. Секој оној кој што работодавачот во моментот или во овој случај директорот не му обезбедил на работникот соодветни услови согласно закон за работа, тогаш има легитимно право да протестира, условно кажано, пред директорот, да побара соодветно надминување на проблемот за да може да реализира наставата. Воспротивно нема да има никакви последици по однос на соодветни казни од директорот, инспекција трудова, просветна и така натака за нереализирање на настава. Пред 2 години учебната година ја започнавте со еден предупредувачки штрајк, кога баравте зголемување на платите во образованието. Јас денеска се уште ги гледам плакатите на кои што пишува дека просветните работници заслужуваат плата достојна за нивната професија. Ве прашувам од денешна гледна точка, дали сте задоволни од процентот кој што го баравте и дали денеска можеме да кажеме дека просветните работници имаат плата која што е достојна на нивната професија? Апсолутно не. Тоа што беше пред
2 и повеќе години, воопште не е исто што и денес, од аспект на можеби Завод за статистика не објавува колку е инфлацијата во Република Македонија, меѓутоа ние знаеме пред 2 години колку беа цените на основните продукти за храна. Веќе имаме и колегите од еден друг синдикат, барем еднаш месечно излегуваат и соопштуваат колкава е потрошувачката кошничка во Република Македонија и споредбено со претходниот месец или претходната година колку е зголемена. Од таа причина морам да кажам дека вработените во дејноста образование, наука и култура, особено сега зборуваме за образование, не се задоволни од порастот на платите и дефинитивно просветните работници заслужуваат многу повеќе. Колку баравте, колку добивте? Во тој период баравме 25%, кумулативно добивме 22%. Тоа беше задоволително и практично ние колку по формулата, колку се зголеми минималната плата на национално ниво, за толку проценти, за тие 3 години уназад, за толку процент, даназад се извинувам, за толку проценти отприлика и се зголеми платата. Меѓутоа од тогаш до денес платата не е зголемена. Се разбира тука не е за оправдување, меѓутоа мораме да споменеме и економската ситуација и пандемијата. Меѓутоа проблемот е многу подлабок и не е така едноставен, кој што треба да се реши, конечно ќе мора од наредната идната фискална година да почне да се решава проблемот. Имено се работи за усогласување на платите според колективните договори кои што се исплаќаат во моментот со минималната плата на национално ниво. Согласно Законот за минимална плата на национално ниво, секое поместување на платата, минималната плата, зборувам, што е во овој момент 15.200, мора да се направат корекции во сите плати во државата во однос на тоа колку е поместена минималната плата. Ние сега имаме поместување на минималната плата нагоре, а останатите плати стојат на исто ниво. Сега имаме работни места кои што се вреднувани со различен коефициент на сложеност на работно место, земаат иста плата. Тоа значи, ако почнеме од најниските работни позиции, хигиеничар, па додиме по вертикала нагоре, по сложеност на работно место, во градинките имаме 7 работни позиции, што земаат иста плата. Тоа е спротивно на закон, спротивно на устав, спротивно на колективен договор. Меѓутоа, ние веќе од 2018 година, ајде да не погрешам на колку години, од 2018 година ние многу гласно го изнесуваме овој проблем и кажуваме како да се надмине проблемот, меѓутоа, за жал, немаме одговор од надлежните дека овој проблем многу брзо ќе се реши. Господине Неделков, ви благодарам за интервјуто. Ви благодарам и јас на вас. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Довидување за 7 дена.